Оваа вечер имавме голема чест и задоволство меѓу нас како предавач да биде господинот Филип Петровски, кој што воедно за нас е символ на непокорност, кој што е еден од првите, од основачите на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ и кој што е пример за тоа како се добива, како се исполнува една идеја, како на еден пристоен начин се добива едно дело, како се води, како ја води идејата, а не како денешните револуционери, шарни револуционери, кај што од чии дела сме сведоци, сите ги гледаме на секој чекор во сите градови. Сакаме да докажеме дека ние на мирен начин, со пенкало, со демократија, дека ќе ја вратиме повторно демократијата и мирот на македонските улици, во македонската држава и на еден најпристоен, најмирен начин, на 11 декември ќе докажеме дека македонскиот народ ја сака и ја поддржува политиката на владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ и уште еднаш ќе покажеме дека народот, единствено народот е оној кој што може и кој што одлучува, кој што смее единствено да одлучува за судбината на Република Македонија.